Најмалку 28.500 пациенти со COVID-19 во Грција примиле домашна терапија со антивирусниот лек Пакславит од крајот на март до сега, објави грчкиот весник Катимерини. Според весникот, повеќе од половина од лековите, односно 17.000, биле дадени во изминатите месеци половина, кога во земјава беше регистриран с големен број заразени со COVID-19.